Не ми фалиш ти нити денови. Не ми гуми лудило и врати ги. 100 денари е насловот на една од песните на младиот музичар од Кочани, Петар Малинов. Вели, текстовите најчесто му се иронични. Еве зошто. Малку ми е заситена сцената од коментари и песни во стилот „Многу те сакам, ќе умрам за тебе“ и слично. Така да се одлучив, веќе кога работиме за авторска музика, се одлучив да работам малку на принципот на хумор. Во Агол дознајте каде најчесто настапува Петар Малинов со неговиот бенд Криптон. Доста соработуваме со многу локали од генерално во Источна Македонија. Има доста работа и во централна исто настапуваме, западна е малку проблем со многу пат. На своите настапи низ Источна Македонија покрај негови авторски песни, често пее кавери на познати музички номери. Омилена му е I Believe, во која станува збор за девојка која инспирира. Слушнете која е единствената женска личност во животот на Петар во моментов. 'Cause you my inspiration, girl. And with you by my side, oh, I believe. Го разбрав делот за девојката која инспирира. Да. Постои ли некоја личност во твојот живот која ти инспирира? Моментално сум сингл, така да само мама ме инспирира. Поздрав до мама. Поздрав, чао, мамо. Поопширно за сѐ поврзано со кариерата на кочанскиот музичар Петар Малинов, дознајте во најновото издание на емисијата Во Агол. Сабота, 20 часот и 45 минути. Само на Канал Плюс телевизија.